Директорката на УJП Сања Лукаревска денес ги објави податоците од годинашните пријави на граѓаните за нивните примања во изминатата година. Според Лукаревска, сопствениците на највисоките приходи овој пат се од Битола, Струга и Штип. На првото место за 2019 година за остварен највисок годишен бруто доход во Република Северна Македонија припадна на граѓанин на Битола, кој пријавил 211 милиони 360 илјади 619 денари годишен бруто приход. Највисоката годишна бруто плата во 2019 година исплатена е на граѓанин од Струга. Платата е остварена во индустријата со метали и изнесува 114 милиони 854 илјади 796 денари. Прворангираниот пензионер е од Штип, чија што бруто пензија изнесува 8 милиони 64 илјади 865 денари. Сите овие граѓани кон државата ги измириле своите обврски, а потеклото на парите е познато и тоа не е спорно за никој. Сепак бруто приходот од годинашниот извештај не е најголем досега, бидејќи годината претходно лице од Скопје пријави годишен профит од 17,2 милиони евра. Инаку и најстарото лице кое остварило приход повеќе од милион денари има 101 година, а најмладиот милионер има само 7 години. Приходот на 100-годишникот не се наведува, но првооделенецот милионите ги заработил од издавање деловен простор. Инаку, минималната плата во државата е 14.700 денари, просечната нето плата е 27.800, а просечната пензија е околу 14.000 денари.